Во текот на денешниот ден во нашата држава имаме претежно сончево и многу топло време. Такво ќе остане се и до крајот на денот, со исклучок на северозапад, каде ќе има услови за изолирана појава на краткотраен пороен дожд, особено на планинските места, проследен со ретки грмежи. Максимумот на температурите ќе се искачува во интервалот од некаде од 20 до 34 степени. Во текот на утрешниот ден, од север ќе се спушти понестабилна воздушна маса, поточно од север и од северозапад, која ќе услови на повеќе места развој на нестабилна облачност, проследена со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално процесите можно е да бидат нешто поинтензивни и во форма на невреме, проследено со интензивен пороен дожд, електрични празнења, засилен ветер и услови за појава на град, како и позначително количество на воден талог за кратко време. Ќе дува слаб до умерен ветер од западен и од северозападен правец, кој локално ќе засилува на интензитет, додека навечер, особено на север, ќе започне да дува северен ветер, кој повремено ќе засилува на интензитет, па така ќе започне испуштање на нешто посвеж воздух од север. Во среда на повеќе места, како и во четврток, ќе дува засилен северен ветер, кој ќе услови пад на температурите за неколку степени, истите ќе се искачуваат во интервалот од 25 до 32 степени. А времето ќе биде сончево со умерена локална облачност, а само на планинските места ќе има услови за сосема локален краткотраен дожд. Исто така и во Прилепскиот регион во текот на утрешниот ден има услови за локална нестабилност, проследена со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а има услови и за ретка појава на град на широкиот дел од градот. И во среда и во четврток и во Прилепскиот регион ќе дува умерен повремено засилен ветер од северен правец, кој ќе услови мал пад на температурите на воздухот.